Со година назад администрацијата се маргинализира, се лепат етикети дека се неработници, како што реков, а вчера, вчера веќе стана и администрација корумпирана. Мислам дека веќе и јавноста е иритирана со оваа изјава, постапки се водат за високи функционери за корупција, и на моите колеги исто така ќе кажат дека немаме ние нити една постапка судска или правосилна во врска со корупција за наши членови. Можеби реакцијата на нашите членови ќе беше по-мека, да речам, доколку беше посочено дека во сите ешелони на власта има корупција, високата корупција е ке високите раководители.